Иако со дискутабилни карактеристики, електрични моторцикли на пазарот има сѐ повеќе. Трендот го подгреваат многу млади компании кои на свој начин сакаат да се изборат за парче небо под сонцето. А тоа некогаш знае да свети апокалиптично, како во случајот на американско-шведската компанија Tarform. Тие, сакајќи да бидат различни од другите, под изговор дека имплементираат ретро елементи, створија електричен моторцикл кој како да е наменет за лудиот Макс. Направен е сосема од нула, делумно со 3D печатење на некои компоненти. Неговите автори тврдат дека големо внимание имаат посветено на деталите за сѐ да се вклопи во една заокружена целина. А како изгледа таа, може и самите да се уверите. Но и покрај сите забелешки што можеби ќе ги имате, овој електричен моторцикл има најмодерни технички решенија, од лед светла до поврзаноста со мобилен телефон. Заради тоа и не е баш ефтин. Почетната цена му изнесува 18.000 долари. Техничките спецификации за него не се во целост објавени. Се споменуваат само автономијата за 145 градски километри и времето на полнење на батериите од околу 4 часа. Производството би требало да му започне при крајот на годинава, до кога можеби ќе биде познато нешто повеќе.